Пода руците завиткани во светкава хартија и празничната магија имаат материјален облик само за просечните семејства. За митеви од Струмичко Пиперево, сета Божикна радост е преточена во молитва, во исконска желба да се излекува нивната петгодишна Николинка. Девојчето се бори со леукемија, а за лекувањето во Германија се потребни 120 000 евра. Нивната голгота трае половина година, а почнала навидум наивно. Од жалење на девојчето на болки во зглобовите и коските. Па како најпрво однесеме го тука испартијано за Скопје. Таму не можеа да му пронајат болеста. И го лекуваа го 4 месеца, 5 не можеа да му пронајат болеста. И от таму се дигнаа во Бугарија, во Бугарија го искараа како релмат, нешто релмат текс. Па го барнаме тука, уидеме па во Скопје, па страшни кости, работ, не можеа да откриат болеста и оттаму идеме во Германија. Повеќе од 4 месеци Николинка ги поминала во константно посетување на детската клиника во Скопје, каде била утврдена реума, а таква била диагнозата и во соседна Бугарија. Подмолната болест е откриена дури во Германија, откако родителите на собствена иницијатива ја однеле бидејќи се влошувала со стојбата на девојчето. Ре, там го ликува како од реума. Арма од на крвта како што било дознајал се дека има нешто губиток на зрнца на крвните зрнца, па после од друга болница ја пренесеа детето, таму откриал дека е од леохемија. Добро. И там се лекува веќе. Колку време е сега таму на лекување? Па месеци, месеци пол веќе од таа клиника. Николинка веќе ја прима хемотерапијата во Германија и во рок од 9 месеци треба да се уплатат на сметка во банката 120 000 евра. Доколку се утврди дека е потребна трансплантација на коскена срж, ќе бидат потребни дополнителни 80 000 евра. Семејството Митеви не се во можност да ја обезбедат оваа сума. Божикната молба и порака на Митеви е да се обединат хуманите луѓе, да донираат за да се спаси најмалата, трета сестричка во ова струмичко семејство.